Предлог законот за правата на заедниците кои се под 20% е неквалитетен и не ги решава суштинските проблеми на помалите етнички заедници. Ова беше главната забелешка на голем дел од учесниците на јавната расправа, кои бараа решението да се врати на доработка. Боро Ристич, Српскиот национален совет, рече дека предложениот закон е лош, бидејќи во голем дел го опфаќа работењето и начинот на трошењето на средствата на Агенцијата за унапредување на правата на заедниците, а многу малку за суштинските проблеми на припадниците на етничките заедници. Со ваквите констатации се согласува и Кенан Хасипи од Демократската партија на турците. Овој закон, ниту во претходниот состав кога е донесен, ниту сега, како што е вака, нема видно да е подобри состојбата на помалите етнички заедници, бидејќи не задира во сршта на проблемот. За измените на законот на почетокот на расправата говореше директорот на Агенцијата за правата на заедниците Илхан Рахман, кој рече дека со нив ке се исправа до сегашните грешки, бидејќи се користат компаративни искуства од неколку европски, но и од земјите од регионов. Покрај со државните органи предвидена е изголемена соработка со неколку независни тела. Комуникација со оние така наречени независни тела, например Комисијата за антидискриминација, Народниот правобранител, Агенцијата за аудиовизуелни услуги и слично, кои што во својата работа се надлежностите на агенцијата и на овие органи во својата работа се испреплетуваат. Прв ваков закон е донесен во 2008 година, но бидејќи сега се предлагаат измени на повеќе од една третина од постојниот закон, се изготви нов предлог на закон кој веќе се наоѓа во собраниска фаза.